Лјупчо Палевски Палчо сака да ангажира тим од најмалку тројца адвокати како негова одбрана во судскиот процес, кој му следува како прво осомничен за убиството на Вања Ѓорчевска и Панче Жежовски. Палчо до Кривичен испратил барање за да го застапуваат тројца адвокати, од кој судот ќе ги препрати до бранителите кои ги бара. Од истражниот затвор Скопје до основниот кривичен суд Скопје е доставено официјално известување за екстрадицијата на осомничениот, за кој веќе е определена мерка притвор од негово пронаоѓање, односно лишување од слобода, како и барање за ангажирање на адвокат кој ќе го застапува во текот на постапката. Се шпекулира дека тоа се адвокатите Тони Менкиновски, Јовица Страшевски и Славчо Секулов. Менкиновски тврди дека до него нема стигнато такво барање. До мене не е стигнато такво барање и да стигне не сум заинтересиран, службено сум одсутен. Јовица Страшевски е вториот адвокат на кого Палевски сака да му поклони доверба. Официјално барање не сум добил и не би коментирал шпекулации. Правото на одбрана е законски загарантирано за сите, па и за Палевски. Тој веќе реши сам да побара адвокатски тим. Доколку него направеше тоа, или доколку правниците кои тој ги бара не прифатат да го застапуваат, ќе добие адвокат по службена должност. Таков адвокат беше Алмир Алиспахич, кој го застапуваше во судот, додека Палчо беше во бегство и во притвор во Турција, односно на 4 декември, кога Кривичен му одреди 30-дневен притвор во отсуство. Поред законските процедури, тој наскоро треба да биде изведен пред обвинител во Скопското обвинителство и да ја каже својата верзија за двојното убиство. Кога ќе се случи тоа, обвинителите не откриваат, а од судот вела дека наскоро ќе има наредба од судија на предходна постапка за негово спроведување во однос на неговиот притвор. Палчо веќе втор ден е сместен во посебна келија во притворското одделение во Шутка и нема контакт со останатите притвореници поради безбедносни причини. Се однесувал ладнокрвно, не се жалел на никој и за ништо, а со себе ги носел работите кои што ги имал при бегството. Дури и храната која јаде поминува посебни протоколи.